поради отсутство на преговарачкиот процес во делот за зголемување, линарно зголемување на платите од 2806 денара во нето износ од страна на владата, Советот како највисок орган во Сојузот на синдикати на Македонија одлучи првомајски протест. Гледаме денеска се објави синдикалната минимална потрошувачка кошничка која изнесува 36.786 денара и вклучително е порасната за 922 денара, бидејќи знаеме во месец јануари истата синдикална потрошувачка кошничка изнесуваше 35.811 денара. Дали ова кажува дека е неопходно и што побрзо донесување за зголемување на сите останати плати во износ од 2806 денара?